Најотговорно ја обезбедивме и се уште сме на прва одбранбена линија кога станува збор за илегалната миграција, која и ако со помал интензитет сепак бара пат до Западна Европа. Земјава се уште е под одлука на кризна состојба и ќе трае до средината на оваа година. Миграцијата може би е сведена во периодов на минимум, но од гранична полиција велат дека со подобрување на временските услови очекуваат пограничните појаси повторно да се размрдат. Од Арама велат дека додека трае кризната состојба и тие ќе се на гранична линија. Бројот на армиските припадници пак ќе се регулира според интензитетот на потребите. Овој последен зимски период, поради намалениот број на обиди за нелегални минувања, бројот на ангажирани припадници на Арама соодветен е на таа состојба со тоа што бројката никогаш не доаѓа под стотина. Значи, континуирано во соработка со сите надлежни се следи со состојбата, при што сме подготвени на секоја промена на интензитетот на нелегални минувања, навремено да ги ставиме во функција за тоа подготвените оперативни планови и согласно на тоа да ангажираме потребен број на сили и средства. Грција граничи со Албанија и Бугарија, но очигледно некој им го покажа полесниот пат како да стигнат до Европа, па така Македонија одигра и клучната улога со справување на нелегалната миграција. Успеавме на Европа да го испорачаме она кое што и требаше и онолку колку што мислеше дека ја доволно. Бевме со кренати рампи, се додека тие не одлучија кога да ја спуштиме и им објасниме на илјадниците бегалци и мигранти кои останаа пред границата, односно на Едумени, на отворено небо, неколку месеци, дека ние не одлучуваме за нивната судбина. Министерот за надворешни работи Поповски при вчерашната посета на јужната граница коментираше дека Европа можеби и не го вреднува стореното во целата бегалска криза. Иако од март минатата година и официјално е затворена балканската бегалска рута и на кризата и се стави делумен крај, сепак во земјава пред некој ден Европа испрати нови 33 возила за потребите на гранична полиција, но и за Центарот за управување со кризи. Потука и прашањето како и зошто на Европа сега и текна да не засилува со теренски возила, кога рутата е затворена.